и тренирам џудо околу 3 години. Боречките вештини ги сакам од мала и затоа се запишав. И во овие, еве, 3 години досега имам учествувано на меѓународни и државни, па сега, еве, се спремаме и за Романија за Европски куп. Неделно имаме четири тренинзи и напорни тренинзи. Ваквите заеднички тренинзи со другите клубови помагаат ли за размена на искуство? Па да, помагаат, ново искуство, добивање друго знаење. Зошто го одбра џудото како спорт? Затоа што од маличка ги сакам секогаш боречките вештини. Те насочи некој пријател, другар или? Па да, со другар се запишав, заедно шуќев. За прв пат излегуваме на Европски куп. Европските купови се многу посилни, за разлика од државните или од меѓународните натпревари, каде што, да речеме, цела Европа идат најдобрите спортисти, најдобрите џудисти, каде ги покажуваат своите знаења. Ние започнавме под почетокот на 2018 година со припремите на Теодора. Се разбира, имаме посебни тренинзи каде што оној дел каде што е, како да кажам, каде што ги нема оние елементи, ги надоградуваме или ги учиме и се надевам дека прв пат за Прилеп ќе донесеме една медаља. Прв пат излегувате како клуб на европски? Како клуб прв пат излегуваме на тие европски купови, се надевам дека ќе биде и успешен. Иако не е и успешен, сепак продолжуваме со европските купови, каде моментално сега единствен претставник ќе биде Теодора. За понатаму уште планирам уште два членови од мојот клуб, па се надевам дека за многу брзо време Прилеп ќе го добие она европско злато, за кое што се надевам дека и ќе го имаме.